Добар ден, почитувани гледачи, се наоѓаме во студиото на регионалната телевизија О2. Дека охриѓани се успешни на секое поле, се докажува еве и последниот надпревар по гастрономија. Тука во студиото на регионалната телевизија О2 имам двајца гости од областта на гастрономијата, односно кулинарството. Зборуваме со Владко Ѓоргиевски, шеф на кујна, и Гуран Дукадиновски, кој што е кувар исто така, и учествувавте на еден заеднички надпревар. Најпрво, добри ни дојдовте во студиото на О2 телевизија. Добро ден. Така. За кој надпревар зборуваме? Интернационален фестивал поточно по гастрономија, ќе ни каже повеќе еве организаторот Владко. Да. Вака се во за прв пат во Македонија се одржуваше прв интернационален гастрономски фестивал Македонија 2016. Се одржуваше од 17 до 19 преходниот месец, кој го организираше Гастромак, Дружението на готвачи Гастромак, што воедно сум јас и нивни член. Од Охрид и од оваа област, од Охрид, Струга и Ресен, јас се ги носев надпреварувачи, така наречено ментор на мојот тим, кај што носев пет надпреварувачи. Двајца носев во јуниорска се во јуниори и тројца во сениорска конкуренција, од кои се вратине сите скоро кажано со бројни медали. Така, значи успешно се вративте. Да, успешно, за разлика што сите јас што ги носев за први пат се среќаваа вака со надпревар. Така, еве пред да кажеме кои награди ги освоите и во која област, да кажеме колку земји учествува на овој надпревар и во која област можеше да се докажете, еве, што требаше да сготвите? Со оглед што беше прв во Македонија интернационален гастрономски фестивал, јас како организатор и обште цела екипа сме многу задоволни што имаше многу пријавено кандидати. Во отприлика 100 кандидати имаше од преку 10 земји. Исто така имаме од преку 20 земји и интернационални суди. Што е очигледно многу задоволно. За прв пат е одлично да се организират и да се добие толку учесници и такви суди да дојде да е посетат први Македонија и обше да види што се дешава тука во насорката на гастрономија. Кои беа предизвиците? Што требаше да се направи? Па, имаше неколку категории. Во јуниорска сектор имаше пријавување на паста, спремање на паста, и другото беше спремање во три канга, национално јадење со предјадење, главно јадење и десерт. Така, значи неколку категорија. Тие беа на јуниорска категорија. За пријавување имаше две категории. Што освоивте ве? Вака се во јуниорска категорија. Од моја страна беше угостителското училиште. Му се заблагодарувам на директорката Весна, што ми овозможи да ми пушти барем еден ученик. Малце беше тешко, бидејќи во истиот ден имаше и патронат на школово. И од 20 се изборивне барем еден ученик да ми пушти. Требаше да се бира кој ќе учествува. И со него најуспешно поминавне. Со Ренато Талјаски од Државно угостителско училиште Ванчо Петошевски од Охрид, кај што освои златен медал. За први пат, одлично. Така, големи чести. Останатите? Останатите се исто во јуниорска категорија од ресторанот Две лири од Ресен. Учесуваше готвачот Златко Таневски, кој освари бронза. И тој за него е голем успех, бидејќи први пат се среќаа со ваков надпревар и презадоволен. Така. И јас како ментор негов и тој како учесник. Секако дел на успехот е и менторот, дел е и на ученикот успехот секако. Да. Еве и Гуран би го запрашала, како се вклучивте вие во надпреварот и што освоивте, гледам и медал носите на себе? Да, добар ден, Барбар. Со Златко се здруживме, заедно имаме работено. Се ме и понуди да се пријавам за учество на
прв национален гастромак во Македонија 2016. Избравме тема риба, да приготвуваме риба белвица беше. Што тоа што го изготвивме, се погасовивме прв медал во мој прв надпревар и прв медал исто. Иначе работам во хотел Десарет, во Охрид. Така, кои се предизвиците да се направи една вкусна белвица? Еве, како треба да изгледа една вкусна белвица? Што треба да се направи? Дали треба да се направи со многу љубов или се битни состојките? Или нешто може би на некој охридски начин? Стално... Не мора тајната да ни откривате, само еве малку да ни нафарлите. Тоа е стално интерес према работата и љубов, што кажавте. Може да се надоврзам на тоа дека си имат, секој надпрева си имат норматив на, спремање на јадењето и според нормативот се спрема јадењето. Си имат норматив колку грама треба да е месото, колку грама треба да е вкупната порција, во едно да се одржите и сос, да е топол тенирот. Сос од колку милиграма да е исто. Да. Значи мора да се одржи скроп, јаглено, хидрат и све. Значи не е едноставно само да се учествува, но треба да имат разбирање секој учесник кој состоги што се одржат и сад да го склопи целосно то цел концепт на јадењето и така да излези да функционираат некој од судиве таму да добијат добра оценка за да добијат и позитивни резултати. Така колку време се подготвувавте еве? Па искрено вака се со целиот тим јас имав посебно со секој одвојува време што почесто да се видиме и да спремаме. Вакви надпревари мора да се тренира. Значи мора да влезе в кујна да се пробат ново работи. Тоа исто како е едно обичен надпревар, мора да излезеш на терен. Како ќе изгледа? Секако за секој надпревар треба подготовка. Како ќе изгледа во тајнирот? Како ќе изгледа во тајнирот? Кој е соодветен тајнир? Значи, цел концепт, значи, јас со сите посебно имам сеннато и имам вежбано. Со Горан не ми требаше многу, го знам Горан порано, исто како колега. Знам дека ги има некои можности да ги извети, не се сумња во неговите квалитети. Беше многу полесно. Сепак со други ве осворив малце појке внимание, со други ве надпреварувачи и вкупно во целиот концепт сум задоволен. Сите се научија лекцијата и видоа дека едноставно не е лесно, али е добро. Вреди да се вежба. Вреди да се вежба, да се постигне добар резултат. Па, ете, се гледа на вас дека сте постигнале успех и честитки до вашите успеси. Се надевам и понатамошник имате. Кога станува збор за судиите, беа ли тешки, бара ли нешто посебно? Колку суди имаше? Имаше 20 суди. Усвари имаше преку 20 земји суди. Во рамките на сеньори имаше да се спремат риба, подготовка на риба и подготовка на пилешко. Се работеше на 8 бокса, значи по 8 надпреварувачи наеднаш влегве да спремат јадење, по 8 бокса, така да судиве си се менува. Имаше председател на судиве беа шеф Дејан Станковиќ од Србија. Многу добар пријател и другар, мора да поздравам. Така. Што многу и пред тоа мене ми имат помогнато и уште се дружиме и се нафати да е председател нова прво гастрономски фестивал во Македонија. Судиите во главно се строги и мора да се строги. Значи не е лесно на секој надпреварувач да изгледа нешто квалитетно. Тука се работат и временски треба да се прецизни. Еве подготовка за риба ќе земе имаше 45 минути време да се подготви на риба. Сепак е кратко или доволно? Не, види се. Во глобала кога ќе му кажеш на некој мисли дека е доволно, а работата што треба да извршиш рибата не сме да имат коска, значи не сме да имат кожа филетирана, треба сето то време да направиш, да ја чистиш рибата, да ја филетираш. После треба на минимум за да освоиш добро место, значи да рангираш шоповаре, треба на шо повеќе начини да ја направиш.
дали ке е то пржена и варена, дали ке е пржена и варена и печена. Значи, што појќе работа да гледат во тајнирот. Така, ти беа доволни 45 минути? Доволни бе. Така, се гледа. Се потрудив малце побрзо да оди, ама колко и да брзаш, ќе направиш повеќе грешки, ако уште чистиш по квалитет. Така да, доволни беа. Со повеќе време, повеќе, ама такви се прописите на толку време. Така. Да се спремите. Ова е прв натреба за вас или да. Сте учествували? Така? Да, прв натреба. Задоволни? Задоволни. Би учествували повторно на некој друг натреба? Да. Од истата област или може би... Што сакате најмногу да готвите? Солено или благо? Зашто сте специалист? Да, сега кубаме ти соленото, Адрака. Така, ве се гледа. Кубаме се спремаме и со месо, со бифтек, со рибата убо. Вие како организатор сте задоволни во главно. Би организирале повторно ваков фестивал ке има и наредната година или може би ево вака, побрзо време? Да кажам дека Гастромак, за асоциацијата Гастромак во Македонија, исто така пред два месеци стана член на ВАКС, Светска асоциација на шеф на кујни во светот. Е доста добар успех за Македонија, бидејќи ние признаја нашата кујна во светов. Тоа е навистина многу, многу голем успех и како јас поединец, исто како и сите поединци што се во Македонија да успеат да земат. Тоа е исто, имам од ВАКС значка. ВАКС ти е нешто светско. Тоа значи ли дека македонската храна ќе биде промовирана на секаде низ светот? На секаде низ светот и веќе е покрај што добивме ВАКС, онма организиране. Календарски ВАКС си има секој месец надпревар. Што значи дека истиот период и година во Скопје ќе се одржи вториот интернационален гастрономски фестивал Македонија 2017. Кога во Охрид ќе организирате нешто? Вака, јас мора да можеме ние да присуствуваме на нешто такво. Јас сум во преговори. Јас сум во преговори со многу луѓе во градов од оваа област, исто така и со правам напори со општина, со градоначалник. Мене искрено сите светски суди што се и професори во факултети од претежно од Балканов, сите мене ме прашува зашто во Охрид немат. Секој го сакат Охрид. Сакаме да ме видиме овде. Јас многу правам напори, се надевам дека следнава година ќе успеам да организирам. Не мора да е нешто голем фестивал и за Охрид е чест и го огромно задоволство да дојдете ни такви врвни мајстори, мастер-шефи. Значи ли тоа дека и вие ќе можете во иднина да бидете гости на натпревар во светски рамки? Да. Вие возможува таква привилегија? Да. Еве, јас исто да се пофалам. Така, еве, имаме една диплома, јас ќе ја покажам на гледачите. Иако е на италијански, јас не разбирам ништо, вие ќе не кажете што пишува овде на дипломата? Ова диплома ми е дотелија од Марио Савона. Тој е председател во Италија, на мастер шефови, а исто така воено е и председател на цела Европа. Ова диплома значи за да учам млади луѓе. Ова ти е исто како школу, што треба да добијат на светски рамки, на школу, да добијат диплома дека е квалификувано за да извади добар кадар на готвач. Тоа го имам јас сега моментов. Е, исто така ми доделија и мастер шеф во Сицилија. Тоа е добра и огромна чест. Секој готвач да добие мастер шеф е нешто високо квалификувано. Најголемата диплома е мастер шеф. Сега се надевам дека во наскоро време ќе добијам и мастер шеф Англија. Тоа е многу тешко, али се трудиме и мислам дека ќе успеам. Покрај тоа што аплицирам и се надевам дека навистина ќе добијам мастер шеф Англија, можам да се пофалам и фактите дека јас за прв пат на вакви надпревари почнав од април месец во Будва. Тоа е 10-тиот меѓународен отворен првенство, да, во Црна Гора,
кашо за први за прв пат ја сојдов на вакво такмичење исто те под вакс и спремав јагола и осварив бронза. Така да јас ова искуство му го преносувам на сите млади. Да пробаат, да учествуваат. Да пробаат, да се пријава, да натпреварат. Јас на освоив бронза, па после неколку месеци све идат напред и напред. Така, значи треба прво да се проба, да се учествува. Да се успеат, да си напоред во многу работи. Значи, не смеш да се откажеш, мора само да вежбаш, да пробиш, да се дружиш, да ја одиш, да ги следи сиве надпревари. Еве, може да нагласам дека сега следуваат надпреварот босански во Босна, босански дукат, босански дукат, се вика надпреварот од 24-ти, почнуваат од 24-ти ноември до 27-ми. Јас не сум во можност да појдам, бидејќи мора да одам во Германија, имам обврски таму, исто со гастрономија. Ама се надевам дека за светското првенство што се одржува во Турција, втори, 2017-та, ке се многу... Не се наближуват и покрај Јашо ке се спремам екстра за да се докажам таму, сепак е светско првенство, ке носам исто од мојов град и областта околу Охрид, од Струга и од Ресенке носам од преварувачи. И мислам дека ќе се покаже во најдобро светло. Се надевам, мислам дека ви ќе сте докажани, мислам дека повторно ќе се докажете и ќе бидат импресионирани сите од вашите јадења и се што треба да прикажете таму. Еве би ве запрашала и 20-та, колку време сте во оваа професија? Еве на Горан ќе му дадам малку збор. Колку време се занимаваш? 8 години работам со куварство, од 2008 година почнав. Пред тоа работев нешто со пици, нешто дело тестенини, таква работа. Едно прашање ќе упадам, дали мажите се подобри готвачи од жените, бидејќи најчесто имаме шефови по готвење, никогаш нема жена, или може би ако има некоја, се извинувам ако имам навредена. Најчесто ги гледам, машките ми гостуваат тука. Дали машките се подобри или женските? Зависи, сепак. Секој ќе каже машките се подобри, женските ќе каже женските се подобри. Да не навредиме никога. Зависи како сака си работи. Има доста добри готвачи и доста добри готвачки. Само што треба малце да се истакнете и... Да се пријава на превари, да се накаже дека се добри. Искрено шо ми е што во Охрид толку назасне со гастрономијава. Јас се надевам дека во најскоро време дека Охрид ќе се истакнит. Сепак имаме тука на туристичко место, имаме можности многу да кажеме што знаеме, што да изведеме за Охрид. Имаме добри традиционални јадења, добри јадења и риба и свамо кај да одам, сите се фасцинирани, значи Македонија може толку добро да изведе посебно Охрид и со јагулата и со рибата, со познатото охридско макало, со многу работи и се. Така, почнавте да набројувате, кои се најпознати охридски јадења? Па имаме охридски чумлек. Охридски чумлек што е доста добро познато. Искрено, многу професори од Србија и од Хрватска ми го барат тој рецепт што пише книги за балканска кујна или балканска гастрономија кај што се спремат. Покрај охридскиот чумлек исто имаме охридска пастрмка, белвица. Белвицата сварно е, ги зачудува толку што е добра, убава, вкусна, неопишливо е. Така, од вашето искуство, за кое јадење или од кое јадење туристите најмногу биле фасцинирани или изненадени или еве им било највкусно, еве на двајцата би ве запрашал, можеби станува за две јадења збор. Белвица и пастрамка од страна на Коланѓани носто певарот. Така? Значи сите гости што се од страна најмногу ги се задоволни од рибата од нашето езеро. Секако. Било како да можеш да спремаш рибата, ние супер. Имаме таква поанакво природата ни дава таква убавина и такво езеро и толку убави и риби внатре, било кое да му спремаш добро подготвено.
Така, значи, треба да ги поттикнеме и охридските готвачи, повеќе да се пријавуваат на вакви натревари, може би ќе постигнат успех исто како вашиот. Јас би сакал секој, што би сакал, слободно да ме побарат. Јас би ги упатил, како што ги имам упатено доста млади и колеги. Секој што сака да се истакне слободно, ако ме контактира, јас во секаква насока ќе му помогнам. Така. За крај би ве запрашала, имате неколку беџови на вашата стандардна униформа. Еве што значат? Од каде сте ги добиле? Вака, сеја, овие беџови. Имам беџ од Шведска и ќе почнам првенство со Шведска. Со Шведска имам јас подпишано, имам диплома, договор за соработка, Шведска асоциација на готвачи. Таму е председател мастер-шеф Небојша Ниве Митровиќ. Доста добар пријател и комуницираме. Исто така имам значка од шеф Хрватска. Шеф Хрватска, преседник ми е председателот на шеф Хрватска, ми има доделено таа значка. Ерик Лавица, многу познат мастер шеф и прекрасен човек. Исто така имам од Бугарија значка, што исто од ВАК судија. Мора да го поздравам и него. Имаме одека од Словенија. Од Словенија Здравко, господинот шеф Здравко. Имам и од Сицилија. Тука ми е од Марио Савона. Имам многу значки. Претежно тие најмногу што ги ценам, така ги носам. И сите останатели ми се драги и ценати. Секако. Поздрав до сите. Се надевам дека ќе остварите уште многу соработки со останати шефови низ целиот свет и на двајцата, искрено ви го посакувам тоа. Благодарам. Така. Уште еднаш ви благодарам што бевте гости во студиото на О2 телевизија, што издвоивте еве време да дојдете тука. Како за крај, последно би ве запрашала еве да упатите една порака до младите на Охрид. Која би била таа порака? Јас би пратил една порака, бидејќи гледам дека школото гостителско падна на многу ниско ниво, за разлика од генерациите уназад, што помалце запишуваат како готвачи и како келнери. Јас би пратил една порака дека како готвач може да се живеат, може да се обстоит, може да се оформи фамилија, ниска класа, како готвач да работиш. Не, допрва ке ова е доказ дека воопшто не е. Допрва ке дојд време кај што многу ке се барат готвачите. Допрва ке дојд време кај што готвачот ке ви доста цена. Уште еднаш ви благодарам за вашето присуство. Вие, почитувани гледачи, останете со фреквенцијата на О2 телевизија. Довидување.